Парите за бојата шарините ги даваат од собствен џеб, но добиваат и донации. За време на протестите граѓаните можат да донираат за шарената револуција во една посебна кутија. Демијан Хаџиангелковски, активист на ова неформално движење, вели дека нив не ги финансира ниту една политичка партија, туку граѓаните кои постојано донираат. Донациите не се само за купување на боја, туку и за плаќање на казни кои шарените секојдневно ги добиваат. Тука многу голема помош има и од самите граѓани кои што донираат средства, но и голема заслуга овдека има и нашите семејства кои што финансиски ни помагаат и од наш џеб ги плаќаме голем дел од работите. Се разбира, не себично, не за нас, туку за сите граѓани на Република Македонија, за шарената револуција да може да продолжи, протестирам движењето да може да продолжи, за да конечно Македонија дојде до разрешување на оваа политичка криза. Шарените користат акрилна боја, а со помош на чаталите, буринјата и пумпите успеваат да ги обојат државните институции и објектите од Скопје 2014-та. Тва 21 посети неколку продавници за бои и лакови. Продавачите не сакаат да зборуваат пред камера, но велат дека потрошувачката на боја е зголемена. Велат не само поради шарената револуција, туку со оглед на тоа што е лето, многу семејства се одлучиле да ги освежат нивните домови. Шарената револуција не открива од каде ја купува бојата со која ги шара институциите и објектите од Скопје 2014-та, но велат дека за еден протест трошат над 10 литри боја. Следната недела ќе биде отворена жиро сметка во банка, на која сите граѓани ќе може да уплатјаат средства во вид на донации за подмирување на казните кои членовите на шарената револуција секојдневно ги добиваат. Како што информираат, планирани се и аукции во соработка со разни уметници на кои ќе се продаваат уметнички слики.